Струмичкиот карнавал и годинава без маски. Заради пандемијата со вирусот ковид-19, втора година по ред ќе биде без интернационалното карнавалско дефиле и без маскен бали кои вообичаено се одржуваа за празникот Тримери. Изработените маски на учесниците и оваа година остануваат во плакарите и гаражите и ќе чекаат подобри времиња. Не можам да се помирам, пред малку реков, со една-две маски. Задоволството ми е големо да изработам шест, седум, осум, сум изработил до девет маски, сум учествувал и сѐ уште пак големо задоволство, маските ми стојат во гаражите, чекаат учество на Струмичкиот карнавал, па здрави, живи. Желбата да се маскираме, да ги облечеме нашите костими, па макар и оние од претходните години, изобилува. Тоа ни е во крвта. И жал ми е што годинава, исто и претходната, не успеавме да ги покажеме нашите маски, да покажеме што сме направиле. Организациониот одбор тврди дека символично ќе се организираат останатите активности од Струмичкиот карнавал, кои по својот карактер не се масовни. Ќе има изложби на фотографии, ќе се реализира фестивалот за афоризам и карикатура, ќе се одбележуваат тримерските обичаи. Но се надевавме дека оваа година ќе имаме готови маски и ако пандемијата некаде до Нова година се смири, ќе можеме да го реализираме оптимистичкото сценарио, бидејќи групите ќе имаат готови маски. Меѓутоа, за секој случај, подготвивме едно друго песимистичко сценарио и, за жал, сега го реализираме баш тоа песимистичко сценарио, значи во духот на короната. Струмичкиот карнавал опстојува со години, но во организирана форма повеќе од три децении, за што се планира и издавање на соодветна монографија.